Овој викенд ќе се одигра над преварето од осмото коло од плейофот од првата ракометна лига. Колото ќе биде отворено вечерва во салата Круме Кепески во Скопје, каде ќе се соочат Драчево и Младост од Богданци. Утре лидерот Бесимов како апсолутен фаворит во Велес ќе го пречека тимот на шампион кој е на дното од табелата. Дербито ќе се одигра во спортската сала 25 мај во Радовиш, каде силите ќе ги одмерат ланскиот суперлигаш Радовиш и Металург во дерби за второто место, односно Баржот. Македонија Ѓорче Петров на домашен терен ќе игра дерби од долниот дел на табелата со Јехона од Гостивар. Оваа коло ќе биде клучно пред се за второто место и Баржот, кој води кон можен пласман во ракометната елита на Македонија.